Со 99% е завршена сеидбата на оризовата култура во Кочанската котлина, а тој 1% се уште можеби десетина хектари во Чешиновско, кои поради конфигурацијата на полињата редовно покасно добиваат вода. Дотокот во акумулацијата Калиманци се движи околу 4 метри кубни во секунда, а во каналската мрежа се испуштаат 10,5 метри кубни во секунда. Тоа се денешните состојби и податоци за кои информираат одговорните во водостопанство Брегалница. Дел од земјоделците реагираат дека оптималните рокови за сеидба се до 20 мај, а се што ќе се посее подоцна е ризикот за доцната вегетација, зреење и жетва. Меѓутоа, главен фактор за успешна реколта сепак се временските услови, без екстремни суши и студени бранови кои знаат сериозно да ги намалат приносите. Земјоделските стручњаци велат дека домашното оризопроизводство ја плаќа цената на површинското наводнување, во кое тешко се создава ред, а истовремено се бележат негативни последици од аспект на квалитет, квантитет, зголемени трошоци и слично. Вториот негативен момент е што водата која доаѓа од дното на Калиманци е со мощне ниска температура, што ја забавува вегетацијата на оризот и ја поттикнува на плевелите. Најмногу страдаат нивите покрај каналите и каналетките. Цената за вода надомест е 800 денари за декар, за земјоделците е висока, а за водостопанство ниска, ако се има во предвид несразмерната потрошувачка на вода, особено на песокливите ниви.